Најпрво би сакал да изразам во име на Генералштабот длабоко сочувство кон фамилијата на нашиот припадник кој на свои 25 години трагично го загуби својот живот. Имено нашиот припадник, професионалниот војник, беше дел од пријавените кандидати кои учествуваа на 20-дневниот селективен курс за влез во баталионот на специјални сили. Во текот на вчерашниот дел, во тек на извршување на последна, не, на една од последните дисциплини, при самиот финиш на професионалниот војник нагло му се слошува, при што паѓа во безсознание. Веднаш од страна на нашата медицинска екипа, која е цело време во присуство за време на траењето на курсот и со наше болничко, воено болничко возило е однесен до најблиската здравствена установа во Неготино и болницата во Кавадарци, откаде што по утврдени првични согледувања веднаш е упатена кон клиниката Кариол во Скопје, каде што од страна на персоналот е обидено да му помогнат со давање на реанимација, меѓутоа некаде околу 23 часот е констатирана смрт. Веднаш е известен јавен обвинител кој има дадено насоки за понатамошен тек во однос на утврдување на причините на смртта и од страна на судска медицина ќе биде извршена обдукција, пошто ќе се знаат причините.